Δεν φτάμεις ούτε βοηθητήτη ρε. Για δένας κακή γρα με βάη γρα. Που είμαι να είμαι κάση κέσσε. Κάση κέσσε. Τεφανέ. Τα. Τα. Σωτέ. Ταν. Ταν. Μποτς. Μποτς. Η. Ωβα. Γραλότ. Οτ. Κουμάνοβο. Νεφράτη. Βοβόινα. Ζαρούσιτε. Τα. Και γιουμπίεμε σίτε σέλα. Yorish! Sha, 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 Ho prima X Factor, beh. Delta X Factor. Ego. Noi. So strela. Nego piva. Nego piva. Da. Kaj ottive. Kaj ottive. Da, da, si включi. Definitivo. Mi sta mega tu i tvoi, Non è mio tvoi. Ani strevetto se, strevetto se ga mu tekne da raspuka so toa. Pushkata. Pushkata. Ubi! Go ubi! Kill vo cel svet. Kralot mi kaže. Da. Ne znam, ono slušam nekoj glasovi. O kaj se izvadi? Ubi! Go ubi! Ne, per! Hacker! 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 Сега со мечово и ќе игра. Со... Не... Еве ја билката! Еве ја билката! Еве ја билката! Нешто не ќе со билкава, како кабе не тврда. Ja ću bar me kupiće. Ha ha ha. Nebe trenda. Zemi za mene jedna ruža. Hake. Hake. Otka. Ajde će ja. Ček. Mala greška. Mala greška. Te uđi go bug. Ne ima neko. O kaj se izvod, tipa se. Bukva. Bukva. Nije, sve ubivame i Rusi i Kosovo. Oj Kosovo. Evo me ovdje. Ovoj. Ne može kuka. Sve će me glavat. Sve će me glavat. Da! Ti... Tak, tepajte se, tepajte se! Ajde, kupin! Ovo je kupin! To je... Ne, to je bilo. Ne, to je kosovanec od... Kosovanec od tatoj. Сега ние ќе бегаме, ќе бегаме. Одиме да најдеме билката. И се враќаме рекламите. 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 Еве, царот ни прати писмо за кој е најдобар. Вози, вози, ти дарај се прво. Секако. Второ е Пупин. Пипин. Трето е Буква.
Четврто е Косованецот. Пето е... Јапонецот во заграда Кинезот. Да, шесто е... Гркот. Гркот и седмо е Јорганот. Јубин. Добро, дојдовте после рекламите. Се надевам, отидовте до ВЦ и си земате храна. Нас, како се викаше, тој Карот, завршивме емисијата, не прати на друга. Дека сме јаки од Јапонија нинджата, така се викаме... како се викавме? Джиш-биш. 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 Го памтиш името. Джиш-миш. И сега треба да тепаме нови луѓе. Буби! Буби, поплава! Треба да го тепаме нотки коко генре. Пак го тепа. Абе, најди го нотки коко генре. Абе, нотки... Абе, овој нема шлем. Ке купиме од бит пазар. Добро, ке купиме, ке му даеме. Ајде сега, другари, чао, ние треба да одиме крал да... Првин да купиме од бит пазар. Да, да, да. И се гледаме во следната епизода на Вози Вози Питерај, дали ќе ја направиме или не. Добро, ајде, чао! Лайк, коментар, сабскрајб и... како си каже тој хейтерот? Хейтерот, тоа се ви каже хейтерот. Последната епизода ќе ви кажеме како си каже хейтерот, да му кажеме више да не пишува коментари. Да, и фала на фанот, ајде, чао, пријатно!